На ден до доставувањето на кандидатурите за градоначалник и советници до општинските изборни комисии, ВМРО-ДПМНЕ го објави својот адут за градоначалник на Струмица. Најголемата опозициона политичка партија во трката за градоначалник влегува со актуелниот претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Струмица, Жан Дрвошанов. Тој е дипломиран економист и сопственик на компанија за сметководствени услуги и финансиски консалтинг. На функцијата претседател на Струмичкиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ дојде лани во декември. Иако не е потврдено, се говори дека листата на советници на ВМРО-ДПМНЕ во општина Струмица ќе ја предводи доктор Никола Маџунков. СДСМ, како што е познато, оди со Костадин Костадинов, актуелниот пратеник и портпарол на владеачката партија, инаку дипломиран економист на ФОН Универзитетот. Тој своевремено беше вршител на должноста градоначалник на Струмица. Од оваа партија се говори дека носител на советничката листа ќе биде повторно Маријан Даскаловски. За сега нема трет кандидат што ќе трча за градоначалник на Струмица. За сега нема трет кандидат што ќе трча за градоначалник на Струмица. Нема конкретни најави, иако не се исклучува можноста до утре вечер останатите партии да достават кандидатура за градоначалник и советници во Струмица. Во Општинската изборна комисија во Струмица соопштија дека до нив нема поднесено ниту една кандидатура. Рокот за доставување е утре вечер, односно 11 септември до полноќ. Што се однесува до советничките листи во општина Струмица, според информациите, освен двете најголеми политички партии, СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, за сега ќе има и две независни советнички листи. Едната од активистите против рудници, односно граѓанската коалиција Стига е, каде носител ќе биде Ѓорги Танушев, но и независна советничка листа предводена од Шефкет Асанов. Но како што кажа од Општинската изборна комисија во Струмица, заклучно до утре вечер можно е да бидат доставени советнички листи и од други политички партии.